Монтажните куќи се алтернатива за прескапите станови во Штип. Ниска цена, брза изградба и еколошки чисти, монтажните куќи во државата стануваат популарна алтернатива на младите парови и инвеститорите. Колку чини квадратот и колкав временски период е потребен за да се изградат 100 квадрати? За цена од 400 до 500 евра од квадрат, дрвена изработка, нудиме опција од 50 со една или 100 квадрати со две соби и вклучена тераса. Потоа, за изработка од полистирен се нудат опции од 50 или 100 квадрати со број на соби по избор и за 480 евра од квадрат. Се нуди модуларна изградба со можност за идни модификации, сопствен избор на панели и минимална квадратура од 50 квадрати. Велат за телевизија Стар изведувачи. Овие цени се неспоредливо подобри од цените на становите кои во Штип стигнаа и до 1500 евра за метар квадратен и кои се повеќе ги оддалечуваат потенцијалните купувачи од идејата да купат стан. Во овој контекст е и одлуката на локалната самоуправа од Штип да нуди плацеви за куќи кои на продажба ќе бидат од февруари. За цена од 45.000 евра, ние обезбедуваме 100 квадратни метри, што е многу поевтино од цената за еден стан и поголемо. Освен ова, ќе имаме и двор кој нуди други неограничени видови на задоволство. Велат за телевизија Стар потенцијални купувачи. Општина Штип ја подготвува документацијата за објавување на продажба на 10 парцели кои што се наоѓаат во катастарска општина Три Чешми. Овие парцели, секоја од нив поединечно е на површина од 450 метри квадратни со можност за градба од 150 метри квадратни. Истите предвидуваат изградба на приземје, два ката и поткровје и овие парцели до крајот на месец февруари ќе бидат објавени за пошироката јавност. Цената на ова земјиште изнесува 61 денар за 1 метар квадратен. Ова земјиште се наоѓа во, како што веќе споменав, во населбата Три Чешми, или поточно на патот кон селото Сушево. Во интерес, прилог на ваквата одлука се и цените кои можат да се купат плацевите. До крајот на месецот ќе бидат објавени и достапни до јавноста објавите, но во кои што ќе бидат посочени условите кои што треба да ги исполнат заинтересираните кои би сакале да учествуваат во самата аукција. Инаку интересно за јавноста е тоа што веќе Општина Штип обезбеди финансиски средства за изградба на инфраструктурата токму за овие куќи, заради тоа што не се работи само за претходно објавените 10 и овие кои што наредниот период ќе ги објавиме, туку тоа е едно поголемо државно земјиште, каде што согласно урбанистичката, односно планската документација, таму имаме можност за продажба на 100 парцели за изградба на куќи. Експертите велат дека доколку се повеќе млади парови се одлучат за оваа алтернатива, тоа може да изврши притисок врз цените на становите, особено во приградските и руралните области.